Значи, одиме со едно видео, типичен пример, како наш клиент со инвестиција од 300 евра постигна заработка од 12.000 евра. Во текот на месец март 2018 година. Почнуваме со... Значи, се работи за еден... интересен, иновативен ресторан во Скопје, ресторан за свадби. Чери Орчард, може би сте слушнале за него. За почеток да споменеме дека направивме, креиравме еден едноставен, но многу модерен и интересен сайт, кој што ја представува, ја презентира убаво атмосферата таму и што се добивате доколку се одлучите за вашата свадба да биде во Чери Орчард. Значи, ова е дело на нашиот дизајнерски тим. И пошто се разликуваме ние, односно Cherry Orchard со нивните услуги. Доколку имате потреба од некоја таква, односно планирате да ја организирате вашата свадба, може да ми се јавите на овие телефонски броји или да ги контактирате на Facebook страната. Најубаво на телефон, директно. Значи имаме и тука и англиска верзија, која што исто така е многу посетена. Значи англиска верзија од страната. Но најбитно, значи да се вратиме на најбитен момент. Како еден наш клиент, како овој клиент, Cherry Orchard, со една инвестиција од 300 евра постигна заработка од 12.000 евра. На почеток, еве да ја презентираме и нивната Facebook страна, која што значи ја одржаваме исто со помош од собствениците, со интересни ситуации и моменти. Значи почнавме да работиме на Facebook страната и да носиме посетители на овој мини сајт, тука cherryorchardskopje.com. Еве ја кампањата која што функционира. Значи еве ги, еве го буџетот кој што е потрошен тука, 88 долари за оваа кампања, 36 долари, значи некаде 120 долари, 130 долари можеби. Тоа е нешто помалку од значи од 120, околу 120 евра и дел ретаргетинг на односно, да, повторно се појави рекламата на одредени луѓе. Еве што е карактеристично за оваа реклама, како тоа го постигнавме? Значи направивме кампања на Google AdWords и каде што, значи нашата реклама, значи гласи нека ви завидуваат сите на вашата незаборавна свадба, модерен концепт на свадба под отворено звездено небо, американски стил. Значи понатака имаме други варианти на таа кампања. Продолжуваме, значи бидете филмска звезда, тој ден незаборавна свадба за кралица и уште неколку други варианти на таа реклама. Еве ги клучните зборови на кои што се појавува нашата реклама. Значи кога на Google, кога некој ќе пребара Wedding Skopje, се појавува нашата реклама. Односно рекламата за Cherry Orchard, ресторани за свадби, ресторани за свадби Skopje, Wedding House Skopje. И тука одиме со, значи ги таргетираме и конкуренцијата на нормално на Cherry Orchard, Алика Скопје, тоа е ресторан за свадби, Вила Веранда, Вила Ина, ресторан за свадби, ресторани за свадби, значи сите тие варианти кои што се еднина и множина. Така, кои што се добри за и како луѓето пребаруваат, значи за да дојдат на нашиот, ќе ставиме тука, да. Скопје. Значи тие клучни зборови. Понатака имаме баш варианти на тие изрази и фрази. Ресторан Хермес, Далма Вилаина, свадбен ресторан, најдобри места за свадба во Скопје. Значи, Wedding Restaurant Скопје, има и странци кои што планираат да се женат тука. Ресторан за свадба. Имаме тука и други клучни зборови кои што ги ставивме, слични. Е сега, што е на што луѓето го пребаруваат? Значи, еве да видите. Ресторан за свадба. Значи, пак слични изрази. Cherry Orchard Wedding and Event Management.
Значи ги таргетираме многу од оваа од конкуренција на Cherry Orchard. Ние сме добили кликови тука. Проценти на кликови, колку коштаат по клик таа реклама, колку кошта. Че ова е само кратко видео, многу подолго видео имаме, доколку се заинтересирате да го погледнете. Генерално, значи ти ги добиете, ти излезе вашата реклама кога луѓето пребаруваат она што им треба, односно вие сте пружателна таа услуга. Значи ако имате ресторан за свадби, ќе се појави баш таа реклама. Соодветно, еве да видиме. Значи кога луѓе пребаруваат ова не. Така, ресторан за свадба Скопје, луѓето пребаруваат и излегува најпрво нашата реклама. Фантастична локација за вашата незаборавна свадба, како на филм, телефонски број и сите потребни информации. Значи, прва е нашата реклама. Понатака, значи, тие луѓе ги собираме во, значи, тие луѓе што ќе кликнат, ќе дојдат на нашиот сајт. Да ги идентификуваме и можеме да им пуштиме реклама и на YouTube, и на Facebook, и на Instagram, и на кој било друг сайт каде што има Google реклама. Така да буквално тие луѓе, значи што изразили веќе еднаш интерес, дошле на страната на Cherry Orchard, се заинтересирали, или дошле на Facebook страната, се заинтересирали, пратиле порака за закажување свадба, нив ги имаме. И можеме да им пуштаме наново реклами, затоа што е научно докажано дека рекламата, значи човек треба да ја погледне барем неколку пати пред да се одлучи, а секако дека свадба за локација за свадба човек не се одлучува многу лесно, затоа што тоа е настан кој што се случува еднаш во животот. Значи, еве, со тој буџет кој што вкупно некаде изнесува на Facebook и на Google, значи, еве да видите. Тоа е друго нешто тука. Значи имаме каква публика имаме на Facebook што идентификувана. Имаме публика на која што ја пуштаме реклами за Cherry, луѓе кои што би направиле лайкнали или коментирале на Instagram профилот на Cherry, кои што биле активни во последните 60 дена на на Facebook профилот на Facebook страната на Cherry Orchard или оние што го посетиле веќе сајтот. Значи сите овие луѓе кои што изразиле намера или интерес во посета на одржување настан, одржување свадба, бизнес семинар или што и да е, ги имаме идентификувано и пуштаме реклама. И еве ги резултатите од тоа, од таа наша реклама која што оди. Значи еве ги не ги покажав уште и овие тука реклами. Како изгледаат рекламите во на тие луѓе веќе што кликнале на реклама еднаш и ми се појавува и оваа друга реклама. Еве какви варианти од нивната реклама, од рекламата гледаат. Значи само ова е само мал пример. Уникатна локација за вашата филмска свадба, екстра локација, некојаш е текстуален, некојаш е видео. Видео реклама. Значи со цел да бидеме поинтересни. И понатака, значи еве го резултатот од таа кампања, значи две продадени свадби, Јелена тука, значи иначе се заљубив со ресторанот и совршенство од Бајка. Ива Попадич, исто така имаме тука комуникација. Ива Машлевска, менијата за свадба, значи тука ком имејл че комуницира и доаѓаме до една бројка од заработка, значи со инвестиција од 300 евра за реклама плюс нели за нашиот сервис. Нашиот клиент постигна заработка од 12.000 евра од две закажани свадби. Значи работиме тек 2-3 недели, 3 недели некаде со нив и веќе имаме еден ваков резултат. Има уште неколку се работи тука за луксузни свадби каде што заработката може да биде и повеќе од 6.000 евра. Со еден буџет од 300 евра почетно, плюс некоја тука, плюс нашата услуга. И со тоа што можеме да кажеме дека покрај тие две свадби кои што се закажани, уште 5-6 луѓе размислуваат
за да закажат сватба и неколку луѓе кои што сигурно има луѓе кои што размислуваат, кои што се јавиле размислуваат, а секако има луѓе кои што размислуваат и истражуваат се уште, а нашата реклама им се појавува и ги потсетува дека сме совршена локација за свадба. Значи, доколку сакате да го трансформирате вашиот бизнис на сличен начин, да постигнете фантастичен ефект, зголемување на продажба на вашите услуги и производи, или што и да е, популярност, бренд, имидж, може да се јавите на 070, или посетете го нашиот сайт, значи, mirko.ceselkovski.me, каде што може да не контактирате, тука, work with us, кликнете тука и напишете ни имейл адреса, или може да ни се јавите на 070-303-831. Значи, ќе го ставам и тоа тука. Значи, може да не најдете на следниот телефонски број. 070. Не мора така. Значи, одиме. Mirko.ceselkovski.com. Значи, може да ни се јавите или на телефон, или на ајде да потенцираме тука малце. Доколку сакате вакви цифри да постигнете. И за вашиот бизнес. Се слушаме.